битолските бабари. Присуството на народната драма во бабарските игри најзаокружено функционира од самиот почеток на незината подготовка. Во едно место во Битола, на битолскиот баир, се собира една тајфа, дружина од 30 до 50 души кои знаат поубаво да се шегуваат и кои имаат дарба за оваа работа. Тие се собираат од вечер, најчесто спроти Стара Нова година. Од тајфата се избираат неколку групи по четворица најдобри маскирџии, тоест луѓе со смисла за хумор. Меѓу нив се избираат двајца старци и две жени, невеста и орвана, односно двајца помлади мажи кои ќе ги изведуваат овие улоги. Другите играчи представуваат деца или војска. Откако ќе се определат улогите на четворицата главни играчи, се облекуваат во специјална бабарска облека. Старците во постарска машка облека, искитени со звонци и клопотарци, невестата и орваната во женска облека, во невестинска и во постарска женска облека. Бабарите, старците, за да изгледаат што пострашни и смешни, се маскираат во грбави и грозни луѓе. По лицето се исцртуваат со црновина, си ставаат мустаки и брада, тоест перики од коноп. Се облекуваат во стари алишта, што поискинати. Околу појасот обесуваат ремен или врвка, прикачувајќи клопотарци и дзвонци, ставајќи си слама, за да изгледаат криви и грбави. На појасот ставаат уште некое дрво што им служи место шупелка или пиштол. Во рацете држат кросно или патерици за чукање по куките при бабарењето. Најчесто се свири на кавал или на шупелка, а се удираат и тапани, тенекиња или дајре. Доаѓањето на бабарите се слуша оддалеку, бидејќи прават голема врева. Во народот се верува дека доколку две бабарски групи се сретнат една со друга, тоа носи несреќа и меѓусебно физички се пресметуваат. Очигледно е дека се работи за стари пагански обичаи и за бркање на лошите духови, кои подоцна до известен степен примиле и други религиозни елементи.